Подготовките на македонската ракометна репрезентација за настапот на Европското првенство се во полнек. Ел Команданте будно го следи секој потег на неговите избраници во селекцијата. Еден на еден, излези. Совет има многу, тактиката е скована и сега ја пренесува својата замисла на репрезентативците. Неврзан разговор пред почеток на тренингот. Во опуштена атмосфера играчите се загреваат и разменуваат по некоја шега. Селекторот дава сигнал. Тренингот почнува. Шегата и насмевките одеднаш ги снема, а на лицата се гледа жар. Безкомпромисна борба на теренот со стартови и фаули на граница на дозволеното. Замислата на Ел Команданте мора да се исполни, но не смее да се ризикува со повреди. Сите имаме некои мали ситни повреди кои што нели ги носиме со себе клубовите, меѓутоа горе доле мислам дека сите сме спремни за даеме максимум на тоа европско првенство. Првиот настап на македонската репрезентација е на 13 јануари. Играчите се убедени дека дотогаш има доволно време да се подготат физички, но и тактички. Тренираме полека, мислам дека има време да се спремиме добро како на физички така и на тактички план и да отидеме таму во Хрватска спремни да покажеме едно ново подобро ниво од тоа што го покажавме лани. Агендата е набиена, два тренинга дневно, наутро и навечер. Утрата се резервирани за кондициски тренинзи, додека вечерните се за усовршување на тактиката, нападите и одбраната. Да темпираме нашата форма и физички, тактички, технички, најдобро што можеме нели, за првите надпревари или за првиот круг, така да ќе видиме на почетокот на тоа европско првенство или на самото европско првенство како ќе се одвидат работите и колку сме сработени. Репрезентативците имаат два слободни дена за нова година, а потоа назад во сала. Двата контролни меча кои ќе ги одиграат на почетокот на идната година во Белград ќе покажат дали и на што треба да се доработи. Првиот надпревар е против Словенија, трето пласираната екипа од последното светско првенство. Кога би можел однапред да испланираш некоја победа или пораз било лесно, ја мислам дека токму таа неизвестност нели на тие надпревари против тие противници дава и да е тоа првенство така интересно европско и не можеш ништо напред да планираш. Најдобро да се оди чекор по чекор, надпревар по надпревар, се концентрираме за првиот надпревар против Словенија, кој што сакале да признаеме или не на некој начин ќе го даи патоказот на тоа што ќе треба да се случи понатаму. Традицијата во меѓусебните дуели е против нас, но репрезентативците се убедени дека тоа ќе се смени. Поддршката на ракометарите нема да изостане и во Загреб. Навивачите ќе бидат таму и ќе ги бодрат избраниците на Гонзалес. Мирослав Поповски нема пропуштено ниту еден надпревар на ракометарите, без разлика каде тие играат. Искрено да ви кажам на сите европски, на сите светски првенства, на повеќето и од квалификационите надпревари кај што играа нашите, на двата квалификациони турнири за Олимписките игри, така да немам промашено поголема надпреварува. Сигурно имам изгледано повеќе од 100 надпревари и во принцип и горцум на тоа, така да и си ги чувам и сите карти да знаете. Тој будно го следи тренингот на репрезентативците. Очекувањата му се големи. Како и секој искрен навивач, Мирослав има моменти кои никогаш нема да ги заборави. Добри и лоши. Со Србија 27-27, кога Манасков го даде голот, нели во 2016 во Краков, кога продолжихме во втората фаза. Потоа и уште еден надпревар со Исланд, лани, во Франција, во Мец, каде што исто губевме долго, цела утакмица губевме и на крај има храброст момците стисна и стигнавме до нелешен резултат. А иначе најтажен момент секако е онај несеќен пораз од Данска, кој што ќе остане најголема болна точка на македонскиот ракомен дефинитивно. Македонските навивачи ќе имаат сериозна задача во Хрватска. Тие ќе треба да ги мотивираат играчите во моментите кога ќе им биде најтешко. А ќе има и жестоки дуели со противничките фанови. Ќе биде жестоко со словенците дефинитивно, да, значи како на терен така и на трибини, а како што слушам 5-6 словенци се веќе во најава дека ќе доаѓат, но и ние не сме за подценување, очекуваме минимум 2-3 илјади, а се надевам може би и до 5, дај Боже да е така. Ако се повтори атмосферата во Ниш и во Белград, јасно е дека на играчите и на навивачите нема да може никој да им се спротистави на паркетот во Загреб.